преподобна Петка Параскева. Оваа славна светителка била родена во градот Епиват по турски Бојадос, кој се наоѓал во близината на Цариград. Родителите на Света Петка биле имотни и побожни христијани и освен Петка имали еден син по име Евтими, кој додека биле уште живи родителите се замонашил и подоцна постанал епископ на познатиот град Малит. По смртта на родителите, девицата Петка, од секогаш жедна за подвижнички живот заради Христа, го напуштила родителскиот дом и прво отишла во Цариград, а потоа се населила во Јорданската пустина, каде што се подвизувала до својата старост. Кој би можел да ги искаже сите маки, патења и ѓаволските искушенија што ги претрпела Светата Петка во текот на многуте години? Во староста еднаш и се јавил ангел Божи и реко: «Остави ја пустината и врати се во твојата татковина. Потребно е таму да го предадеш своето тело на земјата, а душата да ја преселиш кон Господа». Света Петка го послушала гласот од небото, ја оставила омилената пустина и се вратила во градот Епиват. Овде таа проживеала уште 2 години, повторно во пост и во молитва, и тогаш го предала својот дух на Бога и се преселила во рајските населби. Се упокоила во 11-тиот век. Бидејќи сметале дека е странец, жителите на Епиват ја погребале надвор од гробиштата. Гробот на Светата Петка долго и долго никој не го знаел. Еднаш се случило некој морнар да умре и неговото тело било фрлено во близина на светителскиот гроб. Кога телото почнало да се распаѓа и почнало да оддава неподнослива миризба, некој монах кој се подвизувал недалеку од тоа место ги повикал селаните да го погребале. И се случило да го погребат во самиот гроб на Света Петка. Таа ноќ Света Петка му се јавила во сон на еден од селаните кои го погребале мртвиот морнар по име Ѓорѓи. Се јавила како прекрасна и преукрасена царица, обколена со многу војници, па рекла: «Ѓорѓи, веднаш да ги извадиш моите мошти и да ги положиш на друго место, бидејќи не можам повеќе да ја поднесам миризбата од оној труп». И Света Петка му кажала која е и од каде е. Истата таа ноќ, исто такво видение, имала и една селанка од тоа место по име Ефимија. Утредента отишле селаните, почнале да копаат и навистина ги пронашле моштите на Света Петка, необично миризливи и, како што наскоро се покажало, чудотворни. Незините чудотворни мошти во текот на времињата биле пренесувани на многу места. Во Цариград, во Трново, повторно во Цариград и на крајот во Белград. Сега се наоѓаат во Романија во градот Јаш. Во Белград се наоѓа вода, а гиазма на Света Петка, која чудотворно ги лекува сите оние болни кои со вера во Бога и со љубов кон оваа светителка притекнуваат кон неа. Во православното предание постојат 3 личности по име Света Петка, кои што се различни по својот живот и периодот во кој живееле. Овие светители спаѓаат во редот на неподвижни празници и нивниот спомен се празнува секогаш на истиот датум. Христијански крај на нашиот живот, безболен и посамен мирен, да дадеме добар одговор на страшниот Христов суд, просиме.